Добар ден. Денешна централна тема во фактор здравје или орган со кој што најмногу ќе се занимаваме и во рубриката истражувањето докаже и во однос на темата е црниот дроб. Станува збор за еден од петте, би рекол, највитални органи во човековото тело кој што има улога на лаборатори, односно прочистување на сите оние штетни отпадни материи во организмот. Но пред да ви ја представам гостинката и конкретно темата која што веќе ја насловив, а тоа е за замастен црн дроб или замастување на црниот дроб, дозволете ми да ви истакнам неколку факти повторно поврзани со овој орган во рубриката «Истражувањата докажа». Застапеноста на појавата за мастување на црниот дроб во различни делови од светот се движи од 10 до 24%. Статистиката укажува на фактот дека лицата кои што се дебели, односно имаат зголемена телесна тежина, имаат и поголем ризик за оваа состојба и кај нив тој ризик е пресметан до 75%. Поголемиот број пациенти со масна болест на црниот дроб немаат никакви симптоми и таа состојба не го оштетува црниот дроб. Најраната фаза на оваа болест се нарекува масен или црн дроб или стеат тоза. Она што треба да се земе во предвид се симптомите или клиничката слика која што може да манифестира и да укаже на рана фаза на оваа состојба. А тие клинички знаци се однесуваат на депресија, чести главоболки, хроничен замор, несоница, промени во расположението или тежок менструален циклус. Она што треба да се земе во предвид и уште еднаш докажано најмногу функционира се превентивните прегледи и навременото јавување на лекар. Денешната тема за мастен црн дроб ќе ви ја обработиме или ќе ви ја предочиме преку разговорот и искуството пред се од научен и практичен аспект на доктор Ирина Сотирова Бухова, која што е специјалист интернист и на која што на почеток и посакувам срдечно. Добре дојде. Добар ден, како сте денес? Благодарам. Одлично. Вие? Јас прекрасно и драго ми е кога имаме интернистичка тема со оглед на фактот дека би рекол вие специјалистите интернисти холистички во целина ги разгледувате, не дека другите лекари тоа не го прават лицата, но сепак кога има одреден проблем, еве конкретно замастување на црниот дроб, причините трагате по нив, односно треба да се откри причината за да се даде решение. Така е, интернистот го има тоа, да речеме, задоволство и одговорност да одговара за секој орган во човечкиот организам и да проба да ги превенира оштетувањата на поедени од нив. Да. Ви благодарам за овој воведен дел, чувствувајте се пријатно како и јас во ваше друштво, а по блокот реклами ве поканувам и вие да се јавите и да учествувате денеска во Фактор здравје. Замастување на црн дроб е темата со која што уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам пријатно да се чувствувате во текот на конзумирањето на информациите кои што денеска ви ги нудиме во Фактор здравје. Вашиот интерес го очекуваме и јавувања секако на 609-1925, односно 609-1924. На вашите и мои прашања во продолжение, одговор ќе добиеме преку разговорот со доктор Ирина Сотирова Бухова, специјалист интернист. Кажавте и потврдивте дека како интернисти трагате по причината кога се јавува некоја клиничка манифестација, па еве конкретно кога зборуваме за замастувањето на црниот дроб, кои се причините за оваа појава и која група е најтаргетирана или најпогодена како возрастна популација? Така е, во доменот на работата на интернистите, посебно на гастроентерохепатолозите и ендокринолозите, влегува и обсервацијата, превенцијата и терапијата на хепарот, односно црниот дроб, како еден од потивките органи во човековиот организам. Зошто потивок? Неговата улога е нормално многу голема, меѓутоа, долго време знае да биде тивок и да не дава бурни симптоми кои ќе му посочат на организмот дека нешто не е во ред. Не дека не сигнализира, меѓутоа, повторно ќе кажам, може подолго време симптомите да бидат тивки, односно незабележливи. А кога зборуваме за стеатоза, односно за мастување на црниот дроб, тоа би значило акумулација, поголема акумулација на масноти во црниот дроб од 5 до 10% од неговата тежина. Тогаш ќе почнат да се манифестираат првите тивки симптоми. Причините секако се многобројни, меѓутоа, како
тие што први можеме да ги таргетираме, ќе биде внесот на исхрана, секако стеатоза, односно замастување, може да се јави во склоп на други болести, како што е шекерната болест, пораметување на тироидејата, примање на одредена група на лекови, посебно кортикостероиди, изложување на хемикалии, бременост и низа други фактори. Меѓутоа, тивкоста на овој орган може да биде само до одредено време. Иако то од одредено време е значително долго, за да може секој да си направи бар еден скрининг и да ги детектира почетните промени на црниот дроп. Оваа тивкост, како што велите, на црниот дроп, иако е многу значаен орган и многу гласно би рекол работи, на некој начин сигурно се должи на неговата компензацијска моќ, бидејќи како лабораторија или ткиво кое што постојано нешто врти, нешто преработува, може би и затоа ги одложува токму овие симптоми кои што би биле бурни и би укажале на посета на лекар. Така е, неговата улога е да биде главната лабораторија во човековиот организам. Освен тоа што ја произведува, условно речено, жолчната киселина, која пак има свој факт, своји улоги во дигестијата на храната, во апсорбцијата на витамините кои се растворливи во масти, има и детоксикациона улога на организмот, меѓутоа има и таа способност што ја кажавме да биде тивок, односно да компензира доста од факторите. Не дека не е таргет на одредени заболувања. Значи, освен тие што ги спомнавме, тука се сите видови на хепатит, еден куп други вирусни и невирусни и бактериски заболувања. Меѓутоа, неговата компензаторна мок е таква да може, дава време организмот да се приспособи и да се вратат, да биде, значи, дел од оштетувањето да бидат реверзибилни. Сте додека обратно не се достигне фаза која ќе биде веќе означена како иреверзибилни промени на црниот дроп. Да, тоа значи ако има некоја штетна навика, еве конкретно за исхраната или внесувањето поголема или прекумерна доза на алкохол, ако тоа се анулира или повлече или таа навика ја прекине тој пациент или тоа лице, да се врати реверзибилно, нели, на нивото како што и треба да биде. Така е, и во поделбата на стеатоза, значи постојат низа поделби. Една од поделбите како прва фаза е стеатоза или помало замастување на црниот дроп, кој може да биде дифузно или фокално. Втората фаза е неалкохолна или алкохолна стеатоза на црниот дроп. Воколку збориме за алкохолна, прв и единствен услов за да се прекине оваа појава е апсолутна забрана на примање на алкохол. Значи, ние секој пат кажуваме кај пациенти кај кој е докажана алкохолна стеатоза на црн дроп, дека веќе и капка алкохол може да го отвори патот кон предпоследната фаза фиброза и последната фаза цироза на црн дроп. Воколку збориме за неалкохолна цироза, овде не можеме да бидеме, се извинувам, стеатоза, не можеме да бидеме така децидни во етиологијата, затоа што немаме конкретни докази зошто почнува оваа неалкохолна стеатоза, меѓутоа сите фактори кои предходно ги набројавме и текако делуваат за влошување или не на оваа состојба. Да. Оно што сакам да ве прашам е, кога зборуваме за замастувањето на црниот дроп, кои лица се најмногу таргетирани, ако ги тргнеме настрана, но и некои што имаат штетни навики, еве, во смисла на пушење, алкохол, храна која што може би не е толку здрава, така што генетски дали ова предиспонирано и кои други лица се најмногу таргетирани или погодени? Високата таргетираност е на сите гојазни особи, без разлика на возраста. Возраста, за среќа, е кај повозрастните, поколку збориме за генетската предиспозиција, значи 55-60 години, меѓутоа, таргетирани во основа се сите кои имаат поголема телесна тежина. Оно што сакам уште да ве прашам, односно пред да ве прашам, сакам да го подсетам е фактот дека сите вие кои што сте ова предподне со фактор здравје сте добродојдени да ни се јавите на 609-1924, односно 609-1925. На тема стеатоза или замастување на црниот дроп разговараме со доктор Ирина Сотирова Бухова, специјалист интернист. Бидејќи кажавте дека црниот дроп има голема компензацијска моќ, односно е тиво како орган, кога оваа стеатоза или клинички манифестации во смисла што и јас ги напоменав на почетокот, како депресија, хроничен замор или ред други симптоми, се
јавуваат од една страна како типични или има атипични во смисла на клинички манифестации кои што асоцираат можеби на друга состојба или болест. Раната фаза на стеатоза најчесто се открива случајно кога се прави еден скрининг лабораториски тестови во кои е земен во предвид хепатограмот, односно сите параметри кои ќе покажат функцијата на црниот дроб или на ехо на абдомен, значи случаен или намерен преглед. Меѓутоа, симптомите кои ги спомнавте, не може да се каже дека се јавуваат во една одредена фаза. Индивидуално е. Секако дека црниот дроб, иако го крстивме дека е тивок орган, тој ќе даде свои симптоми, може би не така лесно препознатливи. Сите симптоми што ги набројавте се карактеристични за по-напредната фаза на стеатоза, меѓутоа дел од нив и текако може да се јават и во порана фаза. Сега моментот ќе биде, дали тие ќе бидат препишени на некоја од пратечките болести, затоа што нередко, односно доста често, е како стеатоза на црн дроб е како комбинација на коморбидитет на други болести. Или последици, или придружно заболување на друга болест. Пред следното моје прашање имаме јавување. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господи. Убаво звучите. Кој е вашето прашање? Благодарам. Пред 26 години мажот ми почина, како што кажа докторката, се е точно, не пиеше алкохол, пушеше, меѓутоа за 3 месеци немаше ништо што да се преземе, почина мажот ми. Сега ме интересира, дури не можам да зборам, дали генетиката работи. А иначе здраво се хранетме, све беше во ред, меѓутоа преку ног излезе, да, мислехме бубрезите, испадна сосема друге, тоа што кажува докторката. Да, дали ова доволно? Да, доволно. Благодарам за вашето јавување интерес, пријатен ден. Тоа јас што ве прашав, да, гените колку играат улога. Пациентката од своето непријатно искуство, фамилиарно за жал, искусиле токму тоа дека генетиката, да, и како влијае на било кој орган во организмот. Немаме податок за сопругот дали бил изложен на некоја од споменатите причини, спомнавме хемикали, изложеност на хемикали, меѓутоа низиното прашање, конкретно дали генетиката, да, влијае и како, и прашање кога и кој фактор надворешен ќе го отпочне механизмот на активирање на склоност кон одредена болест на црниот дроб. Предпоставувам дека овде се работело за малиген процес на црн дроб, по текот на и исходот на болеста што ја кажа. Колку може би прележани или непрележани, добро или недобро третирани, може би некои инфекции пред се вирусни може да предизвикаат и доведат еве до вакви состојби, не само замастување, рековте фиброза и натаму цироза. Така е. Премногу се треба да внимаваме на Б и С хепатитот кои се доста застапени во нашето подраче и тие сте подлога за развивање на малигнитет, односно на сериозно оштетување на црн дроб. Ние, нашата тема денеска е една од побезазлените, односно побенигните состојби, меѓутоа, и текако мораме да напоменеме дека крајната фаза не е бенигна. Цироза воопшто не е болест која треба да се подцени, затоа што прогнозата не е така добра. Сигурно, тоа веќе го работат абдоминалните хирурзи, каде што целосно или парцијално одстранување, предпоставувам, се врши на црниот дроб, сме разговарали на таа тема, но сепак да се вратиме на аспектите на стеатозата. Оно што сакам уште да ве прашам во овој прв дел, бидејќи констатиравте дека и гените и таа генетска предиспозиција или оптовареност може да доведе до замастување и појава на црниот дроб, што е она што треба да се земе во предвид кога во рана фаза еве случајно, како реков, како што споменавте, при наод, при еден ехо или ехокардиографски преглед ке се направи, ехосонографски сезинов преглед ке се направи или констатира оваа состојба, што понатаму како алатка имате на располагање? Стеатозата како состојба, нели во прв стадиум ке наречеме состојба, не болест, и кога ке се констатира дали случајно или со намерен таргетиран преглед, мораме да кажеме дека ке мора да се лекува со неспецифична терапија. Односно, немаме терапија која во првата фаза ке кажеме овие таблетки треба да ги земате. Тука ќе треба да се стави во ред човековиот организам, односно сите фактори кои довеле до појава на стеатоза ќе мора да се елиминираат. Значи, овде како прво ќе мора да споменеме начинот на исхрана, престанок на конзумирање на алкохол, пушење цигари,
преголема количина кафе и се тоа што штети на работата на црниот дроб. Меѓутоа, мораме да напоменеме дека во оваа фаза и како се добредојдени суплементи кои ќе му помогнат на црниот дроб и на наталожените масти, триглицериди, холестерол, да не ги предизвикат налепување не само на црниот дроб, туку и на зидовите на крвните садови, затоа што секако знаеме сите дека стеатозата е поврзана со зголемена бројка на холестерол или триглицериди, кои пак и како се ризик фактори за други таргетирани органи во човековиот организам. Да, за триглицеридите и холестеролот во вториот дел би зборувале овде само кога ги споменавте додатоците во исхраната и граничните препарати од типот на Г132 или Г132 плюс натурал. Рековте дека во таа прва или почетна фаза може да превенира да не се развие цироза или фиброза, не дај Боже, фиброза па цироза или од друга страна да бидат и подкрепа на евентуална медикаментозна терапија. Така е, токму овде е местото на сите тие антиоксиданси и суплементи кои ги спомнавте, затоа што овде можат и како да помогнат. Благодарам за овој прв дел од емисијата. Ке направиме кратка пауза со реклами, по кои што ве поканувам да останете со Фактор здравје и да ни се придружите со ваши јавувања. Зборувајќи за зголеменото ниво на телесна тежина, веќе констатиравме дека кај овие лица е зголемен ризикот од појава на замастување на црниот дроб, затоа ние од наша страна, како Фактор здравје, ви го нудиме Липодиет центарот во центарот на градот, кој што ви нуди трајно и безјојо ефект решавање на проблемот со вишокот на телесна тежина. Доколку сакате да го пробате овој протокол со аминокиселини, слободно обратете се до тимот на International Health на улицата Димитрије Чуповски број 22 или бесплатно консултирајте се или закажете термин на 0705-35033. А двете телефонски линии за ваше јавување и натаму се отворени денес во Фактор здравје 609195 и 609194. Моја и ваша предсе гостинка ова предпладне е доктор Ирина Сотирова Бухова, специјалист интерник со која што ќе го продолжиме разговорот, и доктор, ке застанавме ке онаа прва фаза или рековте почетна рано откривање, кога суплементите и додатоците, всушност и граничните препарати може да делуваат и треба да се земаат во однос на запирање на овој процес. Она што е важно, какви лабораториски испитувања, што друго е потребно за да се отфрли или констатира оваа состојба, бидејќи рековме во првата фаза, не зборуваме за болест. Така е. Едно што би сакала тука да напоменам дека препораки за тие суплементи, гранични производи, секако треба да му се даде шанса на обучен. Значи, нека биде тој нутриционист, меѓутоа нутриционист кој има добра медицинска подготовка, односно е дел од медицинското образование. Затоа што нередко и неправилно дозирани или препорака на одредени суплементи или антиоксиданси можат да ја тргнат болеста во погрешен, состојбата во погрешен тек. Кога зборуваме за медицински, односно кои се параметри кои ќе ни посочат дека црниот дроб е веќе таргетиран, тука секако се хепатограмот, односно сите параметри кои покажуваат функцијата на црниот дроб, тоа се АСТ, АЛТ, гама ГТ, ЛДХ, билирубините, протеинскиот статус, тука се факторите на коагулација кои како се тесно врзани со работата на црниот дроб. Значи, било кое поместување во границата од нормалата на овие, било кој од овие параметри, а обично тоа оди синхронизирано, не може, многу ретко е само еден од нив покачен, тогаш тоа ќе ни биде знак дека треба да обрнеме внимание. Тој пациент понатаму продолжува освен лабораториското, значи се препрека на ехосонографија на абдоменални органи, каде што ќе се види структурата и евентуални фокални или дифузни промени на црн дроб. Неретко стеатоза може да се јави и фокална. Тогаш може би ќе треба и дополнителни испитувања за да се докаже дека е стеатоза, а не некој друг процес на црн дроб. Понатаму, освен ехото, секако доаѓа компјутер, ако е индициран компјутер на абдоменални органи и во крајна фаза биопсија. Стеатозата како патохистолошки секако се докажува со биопсија на црн дроб, меѓутоа тоа е само ако е потребно.
Да. Но, доколку не е потребно, бидејќи зборуваме за рано препознавање и таа почетна фаза, кои се параметрите, ги споменав тебе, мастите, триглицеридите, тие најчесто се поврзуваат со црниот дроб, дали нивното ниво на покаченост по автоматизам значи дека е зафатен или зборуваме за стеатоза? Не мора да значи дека е зафатен, меѓутоа, а од бројката која ќе добиеме на покачени вредности на триглицериди, итекако секој добар интернист ќе го насочи добар на внимание на состојбата на црниот дроб. Значи, бројката на триглицеридите, таа што е 1,7, 1,8, имаме лесно покачани, средно и енормно покачана вредност на триглицериди, која и текако ќе треба да не асоцира на соодветна терапија. Пред моето следно прашање, ќе слушнеме прашање од гледачите. Добар ден. Добар ден. Кој се јавува, ако сакате, представете се и кое е вашето прашање? Јас се јавувам на загрижена мајка од Кочани. Добро. А имам 35 годишен син. Холестерол, сакам да прашам во врска за холестеролот за црниот дроб. Добро. Е, хвала многу. Холестеролот му е 5,09, а триглицеридите му се 3,35. Добро. АСТ му е 19,9, АЛТ 22,1. Дали нешто треба да се прима, оди прави ехо, во штип прави ехо? Добро. Викат дека е добро, значи има замастување на црниот дроб, али дека не е нели толку страшно, а терапија не прима ништо, па сакам една консултација со докторката, едно повеќе објаснување. Да. Ова е токму нешто го споменавте како параметри. Благодарам за вашето јавување од Кочани. Секој е добро, пријатно. Ова се бројките кои ја одсликуваат првата фаза. Се работи за млад човек кој најверојатно динамично живее. И би требало, едино што на загрижената мајка би препорачала во оваа фаза е тоа што го зборевме. Значи, да се обрне внимание на тоа што се прима како храна и пиелок и најмалку 25 минути во ден физичка активност. И некој од суплементите кои ќе помогнат оваа зголемена, дупло зголемена бројка на триглицериди, така некако рече 3, нешто. Да, 3,2 чинам. 3,2, 1,7 ако е горна граница. Оваа бројка може да се корегира само со хигиено-диететски режим и физичка активност. Кога веќе не се даваат препарати и целта е да се врати на повратно или почетно ниво црниот дроб, колку време е потребно? Знам дека секој човек е посебна индивидуа, но какво е вашето искуство од пракса? Какви се резултатите и ефектите кај лицата кои што се придржуваат овие совети? Изненадувачки добри се резултатите. И самите пациенти, може би не се пациенти во првата фаза, приметуваат. Значи, освен промена на боја на лице, кој ќе го примети секој и му кажува дека е по-свеж и по-добро изгледа, значи, самиот клиент, еве да го наречеме, се чувствува многу физички поспособен за извршување на секојдневните активности, а и психичката состојба е многу подобрена. Значи, со дисциплинирање самите према себе и едно однесување здраво, во првите месец и два ќе се приметат позитивните резултати. Тоа што треба да напоменеме, дека не треба да се брза и кога ќе се почувствува добар човек, повторно да се врати на старите навики. Враќањето на старите навики може да значи многу побрзо влетување во пораметување на функцијата на црниот дроб, односно на веќе побрзо влегување во фазата на стеатоза на црн дроб. Ако се вратиме на тој дел, односно ако веќе тие лица не се откриени може би навреме или во почетна фаза или после подобрувањето влегуваат во некоја понапредна фаза, што како алатки дополнително, освен овие лабораториски испитувања, ехо рековте, компјутер, доколку треба да се направи на абдомен, треба, дали веќе тогаш се препишува терапија некоја доколку, и се ординира? Се почнува од почеток, значи воколку повторно ги видиме лабораториските резултати, тие што ќе ни бараат, условно речено, ехо, компјутер, се продолжува по истата патека. Да, ќе се вратиме на овој дел, да го слушнеме следното јавување. Добар ден. Добар ден, се јавувам од Битола. Благодарам што сте со нас. Кој е вашето прашање? Јас сум исто Шотировска. Да. Исто презиме. Добро. Се работи за синот мој, 35 години. Во ред. Сега пред 3 недели се појави джигеро за
како да ви кажам, без никакво пиење, ни пушење, ни пиење, овие АСТ што пишува 62, АЛТ 119, и отидовме на болница во заразно, докторката ми даде таблети за примање за джигерос, тие се Харсил. Добро. Два пати по едно се вали на навече да прима. А, ме интересира од ошто се доби од ова болест и како, што треба да направиме ние за да можеме да испитаме. Оти докторката само ги виде овие, ми даде лекарствата и никому ништо. Не даде ни што треба да се храни, како да се храни, што треба понатаму да одиме на ЕХО, на како што кажува, јас се слушам докторката на ЕХО, на испитување на ова, на она. Е, сега, прашањето ми е да ми одговори за исхраната, што треба да правиме, а најмногу за испитувањето на джигерот. Што треба да преку матичната да одиме да... Да направите. Благодарам за јавувањето од Битола. Токму овој дел што го зборувавме во однос на медикаментозната терапија. Така, протоколот е тој што веќе го кажавме. Слушнав дека пациентите се обратиле на инфективен одел во Битолската болница, каде што најверојатно се исклучени или потврдени хепатитите. Да, еден од факторите за зголемени трансаминази е и да се исклучат или потврдат хепатитите. Понатаму, сигурно докторката има концепт на првата контрола, од кога ќе ги види резултатите од дадената терапија, да продолжи со дополнителните испитувања, ехо, компјутер или се што понатаму ќе биде потребно. Ако зборуваме за исхраната, што треба да се вклучи, односно да се анулира, веќе кажавме, така, масната храна или пржината, она која што е нели потешка или така, по-нездрава, да, условно кажано? Да одговориме и за прашањето на гледачката околу исхраната, значи секое црвено месо, сите газирани, алкохолни пијалоци, се што може да го оптерети црниот дроб, масна, зачинета, пржена храна. Од месата единствено може и се препорачува, ако веќе мора, понемасна риба или мисиркино месо, се друго останува на зеленчук и овошје. И ако се согласите, чинам дека имам некаде прочитано и од вас, може би дознаено дека брокулата е таа што најмногу позитивно влијае врз црниот дроб. Како прочистувач. Да. Така, дел или екстрактот е и во 132, тоа се сулфурафан, чинам дека, да, така, тоа е екстрактот што се... Што е корисен од брокулата за црниот дроб. Да, овдека би требало да напоменеме дека не само маснотиите, туку би требало да се внимава и на примање на јаглено хидрати. Значи, компирот како еден од богатите да, со јаглени хидрати е непрепорачлив во исхраната на пациенти кои треба да го лекуваат или да го освежат црниот дроб. Да. И како за окружување на медикаментозната терапија или протоколот на лекување кај лицата каде што веќе е напредната фазата на стеатоза или замастување на црниот дроб, дали таа терапија е доживотна, во кој случај, или тоа се ординира со честите контроли кај интернистот? Индивидуално е. Меѓутоа, воколку збориме за поставување на пациент на терапија за високи вредности на холестерол, статини, било која од групата на статини, тука треба многу голема внимателност, затоа што едно нагло прекинување и враќање на стари навики, веќе на првата следна контрола за месец или два, ги добиваме дуплирани вредности на холестерол. Така да, консултација и тесна соработка со интернистот ќе го води пациентот во еден квалитетен живот. Да, тоа се однесува сигурно и на летово, бидејќи не треба таа терапија да се прекинува или на своја рака нешто да се прави. Грото од пациентите кои немаат сериозни симптоми си дозволуваат, условно речено, мало олабавување и ја прекинуваат терапијата, меѓутоа и сами се искусни дека во септември веќе ќе мора да се вратат после првата лабораторија на терапија. Меѓутоа, летото е период кој е богат со
Здрава храна, со здрава свежа храна, продукти. Така, можеме акцентот да го ставиме на конзумирање на здрава храна, со исклучување на храната која веќе ја напоменавме, и секако корегирање, може не исклучување, може би да намалување, меѓутоа тие што веќе се поставени на терапија, никако да не ја исклучат сосема, поготово не на своја рака. Сигурно. Кажавме дека фиброзата и цирозата се потешките форми кои што водат до болест веќе на црниот дроп, ако веќе стеатозата констатиравме дека е состојба. На крај ви благодарам, докторке, за гостувањето. Имајте убаво лето и да се видиме повторно од септември во Фактор Здравје. Благодарам, истото ви го посакувам и вас. Благодарам, ми беше задоволство. Доктор Ирина Сотирова-Букова, специјалист интернист, беше денешна ваша и моја гостинка во Фактор Здравје. Ви благодарам за споделувањето на личните искуства, прашањата и соработката и бидете повторно со нас утре во 10 часот и 15 минути. До тогаш пријатно и уживајте во овој ден.